Сега како наредна акција, односно како едно нова акција во Црвен крст на Македонија, еве и во општина Струмица, дарувајте орган, подарете живот. За што точно станува збор? Ќе може ли детално еве да им објасниме на гледачите? И доколку еве и тие самите можат да станат учесници во ова. Дарувајте орган, подарете живот, тоа ќе биде еден вид кампања преку предавања, трибини, организирани од страна на општинските организации на Црвен крст низ самата република. Самите предавања ги организира Црвен крст на Република Македонија и ги спроведува, како што рековме, преку општинските организации низ градовите во државата. Цел е да може да се запознае што поголем дел од популацијата околу таа тематика и таа проблематика. Кај нас навистина има потреба од таков вид на дарување за органи, меѓутоа сѐ уште граѓаните се малку послабо информирани и најчесто тоа од самите предавања научивме дека се случува во самата фамилија, самата донација. Никој не размислува малку пошироко што ако на мене ми се случи. Самото предавање ќе го организираме и во Струмица. Црвен крст Струмица го организира во Струмица на 17 октомври, со почеток од 18 часот во Домот на културата Антон Панов. Цел е да се запознаат што поголем број на граѓани, што поголем број на структури од граѓаните. Ги покануваме претставници од локалните самоуправи, претставници, професори од образованието. Го повикуваме цел јавен сектор, претставници од МВР, кои ќе ја проследат самото предавање, на кое што предавач ќе биде доктор Љубенко Трпеновски, кој е претседател на Здружението Нефрон и е во проектниот тим на Здружението Нефрон, кое претставува Здружение за бубрежно болни граѓани во Република Македонија. И тие најдобро се запознаени со самата проблематика и тематика и бројката колкава е потребата, конкретно да речеме, од донирање на бубрези. Ќе се случи да самите граѓани се запознаат кои органи можат да бидат донирани, кој може да биде донатор, кога може тоа да го стори. Со тоа што кога е најбезбедно да се направи тоа, значи, да нема негативности и последици по самиот донатор, како и на лицето на кое му е дониран истиот орган. Ги повикуваме сите, доколку се заинтересирани, да дојдат и да ја проследат оваа наша трибина, која ќе биде организирана, како што рековме, на 17 октомври.